Метеоролозите најавуваат дека Македонија ќе ја погоди џеновски циклон, по што ќе следи голема промена на времето. Под влијание на џеновски циклон, за време на викендот кај нас ќе има поголема промена на времето, односно во сабота на повеќе места ќе има развој на нестабилна облачност, проследена со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Локално можна е појава на невреме. Од недела ќе дува засилен ветер од северен правец, а температурите позначително ќе се намалат за околу 10 степени. Се вели во најновата прогноза. Но што ова значи за телото? Драстичните промени на температурите можат да влијаат негативно на човековото тело, посебно полошо влијаат ако се качуваат температурите нагоре, мислам, повисоки температури понеповолно влијаат. Пониските температури не влијаат толку неповолно, посебно за разлика до 10 степени и нема некоја кој знае какво влијание да има врз самите пациенти. Како и обично, први на удар се хронично болните и старите лица. Која е препораката за нив? Хронични болни треба пак да си ја редовно земат терапијата, да внесуваат поголема количина на течности, да си прават почести контроли, а превентивата е, посебно за летно време, најбитна е внесување на поголеми количини на течности, хигиена и така.